Скопскиот аквадукт е изработен со голема умешност и прецизност од камени тула, должина од 384 метри, 54 главни сводови издигнати на масивни столбови и 42 мали отвори кои служат за олеснување од тежината. Овој грандиозен објект бил во функција до крајот на 19-тиот век. Според Прокопи, водоводот бил подигнат во периодот од 527-та до 565-та година. Се смета дека низ аквадуктот била спроведувана вода од изворот Лавовец во селото Глуво на Скопска Црна Гора. Последен пат бил обновен по скопскиот земјотрес во 1963 година. Тој е еден од трите во Сплит, Будва и Скопје, најсочувани вакви објекти кои на Балканот обстоиле до денес. Овој споменик со извонредна убавина денес за жал е оставен на забот на времето. До споменикот нема уредени патеки ниту патокази и несовесните граѓани кои трагајки по скриени богатства на некои места видно го оштетиле. Таму е Скопје, град мој убав лише, што ми раз сутесни.